Денес во населено место Ржаничено официјално пуштиме во употреба улица број 5, каде што претходно поставиме и канализациона мрежа. Јас сум пресреќен што излеговме во пресрет на овие жители со нивните барања, значи да се асфалтира улицата, бидејќи беше во многу катастрофално лоша состојба. И еве, денеска сме сведоци дека тие нивни барања ги исполнивме ние како општина. Пресреќен сум бидејќи оваа улица може да се каже дека е комплетна. Има водовод, има одвод и денеска, што се вика, имаме и асфалт поставено. Улицата е во должина од 330 метри и ширина 4 метри. Сакам да кажам дека средствата за асфалтирање на улицата 100% се обезбедени од буџетот на општина Петровец во висина од 2 милиони и 500 илјади денари. Ќе продолжиме и понатака да работиме, се со една единствена цел, значи да ги подобриме условите за живот во сите населени места, на сите жители од општина Петровец. Добар ден, пред се, јас сум Драгица Стевковска, инаку советник во општината и жител на селото Ржаничино, точно на оваа улица, која што денеска, еве, градоначалникот ја отвара во употреба и морам да кажам дека ние граѓаните од ова место сме навистина среќни, затоа што како и секој друг граѓанин, секој сака да ги има најосновните потреби за живеење, а тоа е улицата, водоводот, одводот, осветлувањето, се разбира и сите други останати работи кои што го чинат едно општество. Воопштено, без оглед на тоа и да не сум советник во општината, јас ќе кажам едни, можеби народот ќе ги свати како пофални зборови, но оние кои што го познаваат нашиот градоначалник ќе сватат дека се работи за личност која што не бира улици, не бира граѓани, не бира кој од каде, едноставно нашите улици една по една веќе имаат убав лик и тоа е навистина една убава работа за пофалба и веќе наликуваме на една приградска општина со која што ние можеме навистина да се гордееме и со љубов и радост да живееме и да ја оставиме на нашите идни поколенија.